Днеска имам чест да разговарам со Милош, веројатно вчера го слушнавте интро подкастот, па денеска и логично да се појави првата епизода. Покрај Милош тука и неговиот папагал. Милош, здраво, се надевам. Здраво. Здраво од мене и здраво од Жаре. А, Жаре се вика папагалот, супер. Да. Во деновиве за самоизолација, за нас уметниците, па и не е нешто тешко самоизолацијата, ние и пола време го поминуваме така, затоа што и најдобро работиме. Барем јас, не знам како ти ја доживуваш самоизолација. Па, да ти кажам право, и мене не ми е некој особен проблем. Морам да признам дека имав некој ден, века што не тука кризи, нормално. Ама сум човек кој што нема проблем да е дома, кој што и дома кога сум мене денот ми исполнет, имам работа на компјутер, имам пишување текстови, читање, анализирање, спремање за процеси во кој што сум или кој што треба да ги отпочнам и така натаму. Имам ангажмани и активности кои што ме падат надвор од дома. И ствари кризите во карантинот ми дојдоа поради тоа што овој временски период ствари не можам да излезам од дома, пошто не да имаме таква наредба, треба да ја почитуваме и така натаму. Да. Но во суштина бев малци зачуден од реакции на многу луѓе по социјалните мрежи, како што они сега себе си се откриваат и така натаму, така што не знам, тоа може да кажува многу работи за нас. И како предходно сме ги поминувале деновите и како сега ги поминуваме. Да, ова е навистина прилика за некои луѓе да се запознаат првпат себе си, што е прилично добро. Ние често имаме да. Прилика да се посветиме на себе. Јас не го најавив Милош, затоа што некако одма почнах на муабет, значи Милош е театарски режисер, сад себе има прилично големо искуство, како и патување во Америка, дошколување. Работеше како професор, ако не се лажам, така? Да. Сега го работи театар за сите, им дава реално можност на луѓето да се образуваат театарски и да ги воведе во магијата на театарот. Најново нешто покрај театар за сите е иницијативата Пресворд, која што ја направите со некои своји колеги. Па, ај малце, не знам, историја на театар за сите, објасни ми што е театар за сите, затоа што знам дека луѓе во што доаѓаат кај тебе на театар за сите се птен во одушевени и вајде им ги кршиш и бариерите дека театарот не е нешто многу сложено, дека само треба многу љубов и работа. Кажи ни... Кога почна театар за сите, воопшто не ни замислував дека ќе има толка импакт врз луѓето и дека толку ќе им значи. 3.5 години веќе постои тоа, тогаш уште работев како професор и посетував некои обуки и така на тоа, што сакам да се надоградувам, да учам, да истражувам и се сертифицирав да станам обучувач за возрастни. И си реков, добро, викам, јас би сакал сега нешто да направам, ама не знам што. И некако многу спонтано дојде самото од себе, пошто веќе предавав театар на средношколци и работа со средношколци. Имам една година искуство работа со основци, ама немам многу трпение за тази возрастна група. Преце и зашто немам доволно алатки, не знам како да се поставам и да приставам. Со средношколци уживав и уште уживам. И си реков дека театар за сите би требало да биде некаква програма која што ќе се нуди на млади и на возраст, затоа што бев сертифициран обучувач за возраст. И првиот упис кога го отворив, ја да ми беше да оформам група една за средношколци, една за возрастни, да видам први дали ќе ме интересува. И за 2 недели се пријавија 24 или 5 возрастни, а само 20 средношколци. И решив да нема средношколска група, да има 2 возрастни групи, на средношколците им понудив, викам, бидете вака и вака, вака кој составот на луѓето, по-возрастни со нас, ако не се срамите, ако не ги е проблем, повелете во едно од овие 2 групи, изберете се кеми, кај сакате да доаѓате. За тоа што они се повлепа, нормално, не сакаа да продолжат, ама почнав, продолжив со возрастните. И некако и мислев како да се вика, како да биде, дали е школа, што е. Прво не знаев никаква форма е тоа. Дали е програма, дали е школа, дали е
и некако името само од себе си дојде театар за сите, зашто е буквално без разлика и на возраст, и на професија, и на занимање, е наменето за сите. Се стреми да едуцира театарска публика, да ги запознае со театарските процеси на глума, на режија, на драмско пишување, да осознаат луѓето преку вежби, преку игри на нивна кожа, што всушност значи да се прави театар и што е тоа што јас сум го учал како режисер 4 години, што е тоа што го учат моите колеги по глума 4 години, и дека тоа не е многу едноставно преправање и таму ајде вие на сцена нешто се искажа да се глумите, се правите. Туку дека има многу поголем блок од тоа и време, и енергија, и ресурси, и емоционален живот, и тоа понекогаш може да влие емотивно на нашето секојдневие, која ќе заврши со проба или тие 2 месеци додека сурот процес мене животот ми е поинако ми функционира, затоа што се вложувам себе си во тоа енергетски, исто така. И ако ништо друго, барем да развие светска публиката, кога ќе влезат да гледаат песна, да ги исклучат мобилните телефони, затоа што ќе знаат што се е поминато за да се стигне до тој крај производ, до самата преддава. Супер, и малта ни етика. Вовете да, етика, што значи почитување на театарот, плюс. Да, и до сега баш интересно се покажало, сум запознав многу луѓе, мислам и мене ми е тоа како простор за запознавање на нови луѓе со секакви интереси, со секакви гледишта, со најразлични професии, најразлични возрасти. Најмладиот ми било 16 години, највозрасниот посетител 56. О, браво. И мислам дека е многу редка можност да се види едно меѓугенерацијско учење, кај што група од 12 луѓе, во која што има на секакви возрасти, сите заедно прават вежби, се зезаме, си играме, се збори за театар, се збори за животот, за и така натаму, и така натаму. Се само организира еднаш во балет, ја па заглавила до пенца бајна на дуања час. И ги чувствувам дека малце се по... дека се сплотени, ама дека јас сум тука, ама како да не сум тука покрени, да не сум дел од групата. И ми кажуваат, па ние викендов бевме по балет, сваќам тоа што е тоа така, пошто ја не сум бил покрени по балет, но тој тим бил век и така, многу, има и успешни љубовни приказни од часовите. Многу интересно како ствари тие часови им влијат, цененуваат луѓето комплетно. Значи, после некој време ќе сретнам некој човек со само доверба до небо, а, например, предходно биде многу поподлечени, потивки, понесигурни во себе. Е, шубо, браво. Те шишаат, менуваат на дворешен изглед. Тоа е супер. Раскинуваат, се фаќаат со некои други, прават промени во животот, откази од работа даваат, но одјаат друго работа, место и така натаму, така што се случуваат работи. Е, шубо. Усте, колко една година академска као трае у... или не? Не мора да знам. Не, во текот на една академска година два пати во уписи, со тоа што првиот циклус е во септември со уписите, почнува од октомври и трае до декември, значи 3 месеци трае програмата. Има 2 нивоа, почетно ниво, кај што се поменуваат сите тие основи на театарска уметност, на актерска на драматургија, на режија. А потоа во јануари имаме зимски распуст и повторни уписи, а од февруари почнуваме со нови 3 месеци за нови почетници, ама од предходните почетници, ако некој сака да продолжи, се формира напредно ниво, на кое што правиме кратка театарска представа до 30 минути. И во тие 3 месеци, они всушност го применуваат целото знаење од предходното ниво што сме го познали, што го совладале, и всушност поминуваат цел еден театарски процес од добивање на улога до премиера и исто пред публика. Вау, шубо, баш... Да почувствуваат, истовремено да почувствуваат и што значи да се биде гледано. Да, инаку, ја врз мене театарот многу ме ослободи како дете, заедно со Ирена Цветковиќ и пар некои активисти. Бевме дел од една театарска работилница при Мегаши детската амбасада као деца и ја игравме училишто за кловнови на Коле Ангеловски. И театарот устори многу ме ослободи на сцената нас за паблик спикинг и за се останато, така да ова што ти го кажуваш, јас само ќе го потврдам дека на вистина театарот знае да ти помогне
и сценски и све останато, а па дури и да ти помогне да се надоградиш, значи да читаш брзо, да слушаш брзо, да си шар по моментот, да реагираш и све останато, така да, да, магијата е театар, ептен, што се случува и баш ми е драго што им помагаш на луѓето, што може би ете и си ги остваруваат своите соништа покрај тоа што се менуваат. Пресврт, у ствари да, и ти си дел од една млада, нова, прогресивна кумановска екипа, значи таму прилично јаки фаци сте собрани, Драган Агугин, кој Ивица, да. Ивица Димитријевич исто од Куманово. Да. Ти, мислам, однака прилично прогресивни луѓе од Куманово. Куманово и секад бил така малце по-откачан град, например Марко Стојковски, он е еден фантастичен промотер, ќе го викнам и него да гости на подкаст, као вие се трудите у вашиот град и да правите нешто, нешто што не постои или што исчезнало, али вие сте тука присутни и се трудите цело време да работите нешто, дори имавте иницијатива, некој ако не се лажам, со простор некој за култура. Да. На тие полиња сме некако и подбоени и поделени во зависност од тоа кој кај живе. Драгана, например, Гунине во Куманово, она е само најна релација постојана во Куманово Скопје. Јас сум тука, пред некоја година, заедно со Драгана се обидов во театар за сите да го подбудим и во Куманово, со тоа што најдобни простор во соработка со едно танцово студио, Dance Fusion. Тоа се генерација на луѓе со кои што сме растеле, сме се развивали, кои што и они придонесуваат за живот во Куманово. И тоа почна, Драгана ги водеше часовите таму, многу ми беше драго, исто имаше една група за возрасти, една група за деца со отвори. Тоа што она може да работи со деца и каже, па ти ме интерес, зашто да не те рего. И после неколку месеци тоа за жал спласна, а сега Драгана се обидува нови некои часови да почне да води, што ми е драго и за тоа многу. Супер. Ивица исто и он. Не, мислам дека е тука, ама дека има еден багаж зад него во Куманово, еден купи перформанси, свирки, се и свашта што има направено. Многу е битно да сакаме да работиме таму каде што сме. Значи, без разлика какви да се условите, борбата, нели, за уметност никогаш не престанува, затоа што не постои ни совршено време за добра уметност, ниту пак све останато. Така да, многу ми е драго што се обидувате сето тоа да го правите и знаеш, ја мислам дека е тоа добар пат. Еве, Пресврта е супер иницијатива која што не памтам, но после прилично долги години се појавува пак иницијална капусла за создавање некој независен проект, што е супер. Мене алтернативното делување и вонзинституционално од секојаш ми се допага, значи ептен многу ми се свига се за тоа. И прилично интересно што ја повикувате јавноста за да учествува во делот создавањето од представата, имате фандрейзер, гледам дека луѓе донираат, што е супер ептен. Дали мислиш дека свесноста за колективното и допринесувањето за градење на нешто се пробудува или пак само дојде на некои посвесни генерации? Мислам, не знам како да го кажам тоа. Да, те разбирам. Приказаната со Пресврт почна можда година дена пред, но точно ствари пред една година. Многу споро некако одеше целиот процес. Нормално, секоја што... И многу внимателно, нормално, да, да. Затоа што прво сакав нешто да се почне, па ми требаат луѓе, па се обратив на колешка, па после бајцата месец-два разговаравме што како да развивавме идејата, па потоа уште еден човек трет влезе во тимот, па после ние тројката уште неколку месеци тоа се разговара, се развива, па четвртиот човек, па петиот човек и тоа пак цела една година додека конечно ни е легитимно или законски да се регистрираме во Сдружение за афирмација на театарска уметност Пресврт и на почетокот на мартот да се обелоделиме во меѓувреме и театар за сите за тоа што зборев од оваа година официјално стана едукативна програма на Пресврт. Тоа што е замислата е преку Пресврт да се прави афирмација на театарот, не само преку продукција правење на представи, туку преку едукација. И буквално преку сите можни други
други сфери на, на действување и така натаму. И нормално првиот проект сакавме да биде од нула да се почне, многу е тешко, ама не е невозможно. Нормално. Затоа почнавме краудфандинг кампања, која што има уште видена, мислам дека трае до 27 март 27 на датата, што паден од ствари, символично, така да ја завршиме на тој ден. И има одредена сума на средства која што се собра, има околу 60 и неколку луѓе кои што донираат. Браво. И меѓу другото, идејата со првата представа која што се вика едината е пивото на која што работиме, е да се финансира од донации на индивидуалци или преку спонзорски донации од фирми од компанији. Има фирми кои што се обштествено одговорни во нашата средина, но кои што тонираат на проверени настани и на настани од по-комерцијален карактер. Сакаме да ја кренеме свеста на едно друго ниво дека постои нешто како независна сцена, дали е театарска, музичка, дизајнерска, се едно, танцова, дека и тоа се културни настани и дека може би можат да се издвојат од својата конкуренција како компанија и да донираат на друг тип на културен настан, кој што не е толку комерцијален. Тешко е, особено затоа што сега не се случи оваа цела помредна состава која што никој воопшто не е предвиден. Да. Малко е како борба со ветерници, но не се откажуваме, имаме проби уште, го тераме процесот, ќе имаме премиера кога целава ситуација ќе се смири, требаше да биде на 23 април во МКЦ, останува да биде во МКЦ, во контакт сме со нив, така што ќе имаме нова дата за премиера и проектот воопшто нема да се откаже. Да, супер. Мислам, дури вие понудивте у петок јавна проба дека ќе имате луѓето може да партиципираат у пробата, да видат како се одвиваат темите. Да, пријавувањето не е до денес, до вече да завршува и тоа исто дојде како некој одговор на целова ситуација кој што гледаме и дека се јавуваат многу, мислам, се нудат дали вежбање онлайн, јазици онлайн и така натаму, а театарот е многу специфичен. Он се неговата суштина се базира на физичко присуство на изведувач и на гледач во иста просторија. Да, да, да. Зашто сега не ни е дозволено тоа да го правиме и да се собираме, ние пробите ги држиме онлайн, ние на светскиот ден на театарот, тоа е некој празник на сите на театарчиите, така се го доживуваме. На тој ден секоја година, секогаш се играат представи по театри, пред почетокот на представата се чита македонската порака по тој по повод за тој ден и светската порака напишана од некој светски театарчија или па после изведбата се читаат. И сега сме спречени, не можеме да го одбележиме денот и решиме символично да понудиме, пошто и процесот за представата истражувачки е таков. Рекот најде да ја отвориме пробата за одреден број на публика, онлайн, да видат како работиме, да ги вклучиме и нив, затоа што во оваа фаза од процесот е дозволено да се вклучат и луѓе од страна со нивни идеи, со нивни коментари, учествуваат во дискусиите што ние ги тераме. И да видиме, може би дел од тоа што од нив ќе го добиеме, ќе можеме да го задржиме како представа. Нормално со нивна дозвола. Тоа е супер, у ствари. Им дозволувате на луѓето малце да влезат под лабоко у процес каде што и не е дозволено малте не, али окей, да. Ова е современ театар, така да можете и да си го дозволите тоа. Веројатно и на луѓето ќе им значи ако допрат малце повише у театарот и ако не се режисери. Тоа е супер, мислам, да, денеска имаме опции да пробаме буквално све што сакаме во животот. Поготоа сега, од која нашите животи се сведува на онлайн, ја денеска бев на два вебинари од Сабајле и после бев на медитација исто. Цело време влагам на некои вебинари и ствари, се држам окупајт и све останато и викам, окей. Од една страна и ми се свига се ова што се случува, ама од друга страна така малце не ми фали уличарство да уличарам на рад, затоа што ама тоа е тоа, ајде малце локдаунов ќе не. Мене ми е Горан, се ова ми е многу ново, значи проби театарски онлайн е нешто кон кое што мислам општо тој формат на
пошто и темата на представата не е измината развојна технологија, како тоа ќе прие на сите сфери обштествени, па и на уметностите, па и на нашата уметност, секогаш сум бил со резерва, односно тоа прашање, не, никако нема шанси, тоа ќе го уништи театарот и така натаму. И уште мислам така, нормално технологијата треба да се имплементира и да се користи во уметностите, но како што кажав, суштината на театарот е физички да сме тука тие што изведуваме, што правиме и тие што гледаат. Така. И прво ми беше малку, леле, како сега проби онлайн процесот, мора да продолжи, не, ама во одреден момент кажав, окей, сега имам шансот ова да го правам и може да никогаш повеќе. Така. И некако се отворив кон тоа, се ми ја ново учам и јас, напорно е, многу е по-напорно од одржање, воден цел процес во живо. И сега за крајниот продукт ја сакам тоа да се случи, да не е во сајбер простор, туку да се случи кога се ова. Да, ово реален, да. Добро, тоа е супер, али гледаш, раѓате у нешто ново, учите нешто ново, што е тен добро. Инаку се согласувам дека у живо има боле ефект, ја исто предавав некои 4 години се останали, многу се уморив од сето тоа и по еден период предавав онлайн. И онлайн знае исто да истрпи колку што има живо, затоа што е прилично ново. Луѓето не ги гледаш малте не физички присутни тука, не ги гледаш или на камера, или на аудио. Така да точно знам за кој процес зборуваш, али ова е супер, као реално имаме можност да апгрейдираме себе си во некои други услови. Затоа што малте не никогаш не било ово возможно, а ние живееме у мал град, реално у Скопје се сегна за 30 минути со почак или пешки, како и да е, и многу е полесно и да се сретнеш со луѓето, али еве, деновиве функционираме онлайн, така да, супер. А сагаш ли нешто ни кажеш околу представата, жанровски, или да го ставиме тоа за премиера? Мислам, не ми мора да го... Па искрено да ти кажам, немаме уште зборен со тимот, ова е некоја прва придика јавно да се зборува. Супер, окей. Okay. Немаме уште дискутирано што како. Супер. Оно што до сега би можел да кажам. Мислам, немаме дискутирано во јавно што треба да зборите, така е, да. За представата. Супер. Можам да кажам дека ќе има два дела. Отлично. Може да ќе бидат и две представи во едно, некако тоа не е сигурно wow. Цело време. Едната која што ќе биде по-документаристички наративен тип на театар во современ и нешто што е по-актуелно денес во театарот. Низ Европа и низ светот, нормално и детворни кои се многу по-актуелни и по-модерни, а кај нас е касни, баш кај не имаме можности дали технолошки и така натаму. А другиот дел ќе биде по-класичен, мислам напишан драмски текст. Супер. Темата е иднината, технологија, сајбер простор, сајбер култура, така што мислам дека може да се очекува и една сајфай. Да. Значи прилично up to date се веќе биде според ова. Се трудиме. Затоа да. Сега и со луѓе во петок што ќе ни дојдат и присуствуваат на проба, ќе видиме нивното гледиште кое е на одредени прашања, одредени теми, дали всушност и ние како екипа се движиме во истата насока. Да. За сите вие што не разбравте до сега, линкот е www.presport.mk, следете ги. Можете да се приклучите исто и на нивниот фандрейзер, да им помогнеме на некој начин да го реализираат се тоа. Независната сцена и такако треба да се поддржува, дури ако објавите и набавка на карти пред време од билетара, ја апсолутно би го подржал и тоа, ако тоа помогне у процесите, така да проверете ги пресврт, обавезно ли да ја малце гласот ми е аут, затоа што се пресборев по сабајне. Добар си, добар. Нормално, да. И Милош, нешто друго што сакаш да ни кажеш, ја на вистина ти истрпив со све информации. А не, баш ми беше драго, фала ти многу, супер, сабајле имавме во почеток на тема, баш ми е драго и ја поддржувам цела ова работа што ја правиш, за да го користат, да го трошат луѓето, кога го се на користи. Да, фала ти за можност. Апсолутно, тука сме да се поддржуваме, да зборуваме, да некако да идеме напред у некаков прогнес.
Јас ќе ти заблагодарам уште еднаш, ќе им заблагодарам и на луѓето што нас слушаат. Ова е Celebrate Life подкастот, епизода втора. Денес како сте беше Милош Б. Андоновски, театарски режисер и професор. Останете добро и до следно слушање. Милош и Жаре, фала уште еднаш, се најболје. Фала ти и тебе. Чао, чао. Чао.